Почитувани, во ВМРО-ДПМНЕ ништо не се менува. Сѐ уште е заглавена во истата криминална матрица. Претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Кавадарци е фатен на лице место како краде вода за пиење од изворот Лукар за наводнување на својот лозов насад во Ваташа. Кривична пријава е поднесена и против поранешниот градоначалник на Неготино за злоупотреба на службената положба, со што го оштетил буџетот на општината за над 7 милиони денари. Кривични пријави се поднесени и против поранешниот директор на Основното училиште „Свети Кирил и Методиј“ во Македонска Каменица, како и против поранешниот в.д. директор на АД „Водостопанство Кумановско-Липковско поле“. Ништо не е сменето во ВМРО-ДПМНЕ. Од централно па до локално ниво е присутна матрицата на криминал и незаконско однесување. Денес ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски нудат само обнова на криминалот и деструкција. Ви благодарам.